Во овој стрип, една од главните цели ми беше да не се наметнува пораката, да не се влепува во лице, а туку внимателно да ја вплетам во една приказна. Приказна со ликови со кои човек ќе може да се поврзе, да ги почувствува како вистински, реални личности. Преку ликот на Зора сакав да покажам дека како и мажите, така и жените може да бидат силни, упорни, издржливи, дека упорноста е многу важна и дека никогаш не треба да се откажуваме, без разлика на тоа што ни велат другите или колку пати ќе паднеме на земја, дека сите маки ни се дадени со причина, дека сите луѓе се посебни со своја приказна и дека она што навистина ги дефинира луѓето е трудот и начинот на кој го гледаат светот и начинот на кој го разбираат и го се справуваат со него, со светот и со животот. Дали си машко или женско, или дали која раса си, или дали си сиромашен или богат, не е битно. Тоа не не дефинира. Со темата за родовата еднаквост, што мене лично ми е многу важна, сакав да вметнам и некои други теми што ми се важни, како темата за семејството, блиските, за природата, за движењето, изразувањето, уметноста и слично. Фала ви многу. Биди чудо од девојка. Прифати ја својата сила.